Екипата на Брегалница и покрај сето посакувана желба да го повтори минатогодишниот успех со пласман во полуфиналето на Македонскиот куп, сепак не успеа. Сите надежи беа потопени овде, дома на Градски во Штип, токму од екипата која за чекор беше побрза и не така одамна ја претрка Брегалница и Беласица се пресели во Првата македонска фудбалска лига. Реков во најавата дека традиција има, мотив за фудбалска освета постои, но сето тоа да се оствари на теренот со добра игра, успешна реализација, односно со мудро и паметно извршување на задачите поставени од тренерот. Сето тоа како да недостигаше, особено реализацијата. Згора на тоа, да не се постигне гол од пенал уште во првата минута е крајно неодговорно и поразително што во фудбалот веднаш се казнува. После секое промашување следи казна, а казната стигна од бразилецот Робсон да Силва. Со еден единствен гол, Беласица го истрасира патот кон четвртфиналните куп натпревари. Нека биде ова поука за играчите на Брегалница, да бидат внимателни. Претпоставка е дека тие беа занесени во сигурен успех поради лошиот старт на Беласица во Првата лига, а нешто слично забележавме и на мечот со Осогово. Потценување во фудбалот нема. Топката е тркалеста и можни се секакви комбинации кои во овој случај со Беласица значеше елиминација од купот. Затоа свидетели беа и нашите гледачи на М телевизија, кои директно го проследуваа натпревар во заедничка реализација со Фудбалската федерација на Македонија и се уверија во ова лошо издание на Брегалница. Сега останува Брегалница да се посвети на второлигашкиот колосек, каде што води мртва трка за челната позиција со тимот на Тиквеш од Кавадарци. Имаат ист број на бодови, по 20, но и овде недостига ефикасноста. Гол разликата кај Тиквеш по осум одиграни кола е 19 постигнати, три примени голови, додека кај Брегалница е 17 постигнати, шест примени голови, земајќи во предвид дека шест голови Брегалница постигна против Слога од Виница. Во сабота на програмата се натпреварите од редовното девето коло, во кое Брегалница на Градски во Штип ја пречекува екипата на Росуман, која се наоѓа на деветата позиција. Тимот пак на Тиквеш ја дочекува екипата на Каменица САСА. Еве ги комплетните парови за ова девето коло. Осогово Плачковица, Тиквеш Каменица САСА, Брегалница Росуман, Кожух Китго Пекчево и Слога Виница Победа. Сите натпревари ќе се одиграат во сабота, 24 октомври, со почеток во 14 часот и 30 минути.